Вчера се одржа свечено пуштање во употреба на реновираниот дел од детската градинка Детска радост во населеното место Мировци. На свеченоста и приредбата подготвена од најмалите, во присуство на деца и родители и високи представници на Општина Гевгелија, реновираниот дел од градинката го пуштија во употреба представници на УНХЦР од Скопје и Данскиот совет за бегалци. Задоволство ми е што можеме заедно со нашиот партнер Данскиот совет за бегалци да направиме нешто за локалната заедница што досега толку многу има направено за да им помогне на бегалците кои бегаат од војна на Сирија, Афганистан, Ирак и од други земји каде што не се безбедни. Со овој гест се потврдува дека хуманоста се враќа со хуманоста или како што вели една македонска поговорка што ја научив од колегите, тука мене особено ми се допаја, раката што дава не се суши. Реновирањето на детската градинка во Мировци е првиот од 10 проекти на УНХЦР и Данскиот совет за бегалци што го пуштаат во употреба. Задоволството од соработката го изразија и директорката на градинката, како и градоначалникот Франков. Значи, ова е градинка која 35 години ги отвара вратите за децата од Мировци. Гевгелија може да се пофали со 6 објекти, и тоа 3 во градот Гевгелија, едно во Мировци, едно во Негорци и едно во Богородица. Се згрижуваат деца од 8 месечна возраст па до 6 години. За да одат градинките напред, тоа се грижат не само ние вработените, туку институциите. Основач на детската градинка е Општина Гевгелија. Денеска ќе го повикаме градоначалникот кој е секогаш со нас, господин Иван Франков, да му се заблагодариме за се што сторил досега и што се надеваме до прво ќе треба да сработи. Како градоначалник, еве овде е председателот на совет. Секоја година гледаме да се издвојат средства да ги помогнеме градинките. Но овој пат сакам и да се заблагодарам и донаторите на реконструкцијата која што последно се случи овие денови, нели во Мировци, реконструкцијата на столаријата, на санитарните јази, на представниците од УНХЦР и да им посакам да има што помалку работа. Значи да има што помалку бегалци, да има што повеќе мир во светот, да престанат војните и сите да си останат во своите огништа, во своите домови, да има што помалку раселување, а нашите деца да растат во мир, да се развиваат, да станат добри граѓани и уште повеќе да ја градат нашата држава, нашата земја, да го градат светот. УНХЦР од Скопје и Данскиот совет за бегалци со финансиска поддршка од Оделението за Обединето Кралство за меѓународен развој годинава го спроведуваат проектот за поддршка на локалните заедници, што им подадува рака на бегалците во текот на последните неколку години. Во име на Советот на Општина Гевгелија и во моје лично име, би сакал да се заблагодарам до представниците на УНХЦР и Данскиот совет за бегалци, кои чија идеја беше ова да се работи, да се сработи. Така да ќе им посакам исто така успешна работа во иднина за тоа што проектот кој се реализира овдека не е единствен. Јас ќе си земам за право да посочам, да кажам дека луѓе во овие институции ќе донираат, односно ќе помогнат со слични акции и во други населени места. Вториот проект што беше представен е новото спортско игралиште во кругот на училиштето и детската градинка во населеното место Богородица, додека третиот завршен проект е изградбата на заштитна ограда околу основното училиште каде што учат деца од населените места Лојане и Ваксинце. Овие проекти заедно чинат 1,5 милиони денари. Дополнително ќе следи спроведување на проекти во Гевгелија, Моин, Прдеци, Стојаково, Удово, Николик на југот и во селото Сопот на северот од државата. Овој проект е специфичен по тоа што интервенциите се договараат заедно со локалната заедница во секое населено место, со цел да се одговори на најгорливите прашања на заедницата.